Почитувани граѓани, почитувани битолчани, почитувани борци за демократска Македонија. Деновиве ВМРО ДПМН е во една офанзива која ја се нарекувам сите во одбрана и заштита на ликот и делото на Владимир Талевски. Промовираат две тези. Едната дека човекот не е криминалец, а другата дека направил многу дела. Јас ќе ве потсетам само што направи во овие 12 години скоро. Потроши 300 милиони евра, направи стадион, направи затворен базен, направи сала, направи опера во Битола, ги намали сметките за вода и за нискоградба, ги реконструира улиците и еден куп дела кои можеме да ги набројуваме безброј. Ако гледаме по тие дела, тој на вистина направил многу. Втората нивна теза дека не е криминалец. Јас се согласувам дека не е криминалец, меѓутоа она што тие го направија ВМРО ДПМН и Талевски за овие 12 години единствено може да се опише за зборот злосторство во зградот во кој живеат. Ништо не направија друго освен злосторство и го уназадија градот за можеби 30 години наназад. И верувајте дека нема да дозволиме, ни зедоја можеби 10 години од нашето минато и нашата сегашност, но нема да им дозволиме да ни земат и иднината. Следната работа која ја протежираат е како ние сме биле хулигани, не сме ја сакале државата, не сме биле патриоти и сме биле уништувачи на културните добра и во Македонија и во Битола. Јас ќе му кажам дека ние не сакаме зло, затоа што не е зло да сакаш да живееш подобро и да сакаш да живееш во подобри услови. Ако сакавме зло, ние ќе бевме на нивната страна, ќе наведнавме главата и ќе ќутевме во овие 12 години. Ние постојано зборуваме и затоа сме на страната на оние што сакаат да живеат подобро. Не обвинуваат за уништување на културното наследство. И викаат ја унаказивте зградата на општина Битола. Јас тврдам дека ова што ние сме го уништиле, тоа во наводници можеме да се поправи со 5 кила боја, 2 кила разредувач и 3 карпи. А нивните 360.000 евра само за транспортери не знам дали можат за толку малце пари да ги надополнат. И третата работа кога зборуваат за патриотизмот и не сакаме и не сме си ја сакале државата. Ќе кажем еден пример кој го прочитав неодамна. Споменикот на Никола Карев пред Собранието на Република Македонија го излеале во бронза, напишале дека е од мермер и го платиле 50 милиони денари. А требало да кошта ако е во бронза 5 милиони денари. Е сега некој напишал, вика, ако тие крадат на ликот и делото на председателот на Крушевската република 45 милиони денари, тоа за каков патриотизам зборуваме и колку крадат на оние што не се патриоти, кои ги прават спомениците. На крај, за да не ложам многу, сакам да ви порачам само едно. Ова е борбата која биеме сега и која ќе ја биеме во наредниот период е борба помеѓу нормалноста и лудилото кое ни се случува. Верувајте, нема да биде лесно, нема да си заминат сами, нема да си одат доброволно и да остават она што досега го работеле. Борбата ќе биде тешка, но бидејќи ние сме на страната на правдата, ние сме на страната на луѓето кои сакаат искрено влегле во оваа борба, нормалноста на крајот мора да победи. И така ќе завршиме без разлика кога и кои избори ќе бидат прави. Затоа ве поздравувам, да сте живи и здрави, се гледаме од друга пранка.